Наставници и ученици од Средно медицинско училиште од турскиот град Бајбурт деновиве престојуваат во Штип. Посетата е во рамки на Еразмус програмата, а целта е размена на искуства на професионален план со посебен акцент на праксата и обуката која учениците ја имаат во средните училишта за тоа како да постапуваат и пружаат помош во услови на елементарни непогоди. Сметам дека тука можат да научат доста добри искуства во однос на нашите планови и програми во воспитно-образовниот процес, а целта конкретно на Еразмус програмата и во агендата што имаме е да се обучат учениците во моменти на катастрофи, да речеме земјотреси, поплави. Сите средни училишта во Штип треба да ја развиваат соработката со сродни училишта на Балканот. Само така може да се ползуваат тугите позитивни искуства, но и да се воспоставуваат пријателства меѓу учениците, смета градоначалникот на Штип. Значи, соработката ќе продолжи и тоа е за мене еден стимул и потик и на некој начин апел до сите наши училишта да воспостават една таква соработка со сите држави од Балканот, меѓу кои со Турција, затоа што тоа може да биде само во интерес и на децата, на самите училишта, на градот и на државата. За време на неколку дневниот престој во Штип, гостите од Турција ќе ги посетат природните и културните знаменитости во регионот, а од досегашниот престој велат се повеќе од задоволни. Многу ни е драго што сме овде во Штип, што имаме можност да размениме искуства со наставниците во Средното медицинско училиште и посебна чест ни е што не прими градоначалникот. Изненадени сме од многуте сличности кои ги имаме со вас како народ, со архитектурата и храната. Прв пат сме овде и за сега имаме само позитивни искуства. Дојдовме овде загрижени дали ќе најдеме некој кој разбира турски, но пријатно сме изненадени од топлиот пречек, а соработката со колегите од медицинското училиште ќе ја продолжиме и понатаму.